Деновиве граѓаните на социјалните мрежи се жалат на нехигиената и неисчистените контейнери во градското подрачје, како и расфрланиот смет на повеќе локации, а одговорните и општината прстот го вперуваат во граѓаните дека со несовесно однесување им ја отежнуваат работата на комуналците и ја загадуваат животната средина. Граѓаните објавуваат фотографии со преполни контейнери и исфрлен отпад на несоодветни локации, проследени со коментари дека продолжува неконтролираното загадување на животната средина. И покрај патот кон Осоговските планини може да се сретнат купишта градежен шут, електронски отпад, стакло, мебел, што го нарушува имиџот на целата општина и ги девалвира природните убавини и инфраструктурни постигнувања. Од општината велат дека градската депонија е единственото дозволено место каде граѓаните и комуналните служби можат да го одлагаат комуналниот отпад и градежниот шут, додавајќи дека реалноста покажува нешто друго. Негативни примери на расфрлан смет има и во неодамна изграденото детско игралиште во трговскиот центар со купишта лушпи од семки и сончоглед, валка на подлога и расфрлани остатоци од храна и пијалоци. Прстот го вперуваат кон возрастните и помладите, кај кој недостасува основно однесување. Новинарски предлог е полицајците да почнат со казнување на тие што грицкаат семки додека децата си играат. И комуналното јавно претпријатие Водовод се жали дека и покрај постојаните напори да ја обезбеди неопходната хигиена, на терен се соочува со секојдневни проблеми кои произлегуваат пред се од однесувањето на поединци и групи кои ја нарушуваат јавната чистота. Службите се правдаат дека поради непрописното паркирање на возила, некои делови од кочани се недостапни за да се испразнат контейнерите. И додека вината се ја префрлаат едните на другите, во градот и околината се создаваат жаришта кои креираат непријатна слика за кочани и луѓето што тука живеат.